Денес и официјално ја најавуваме акцијата Еко Прилеп. Акцијата започнува официјално од утре со започнување на пролетта. На тој начин ќе го обележиме Денот на пролетта и ќе го обележиме и Денот на екологијата. Утре официјално ја чистиме, ќе чистиме на повеќе места, ќе се чисти паркот на Могилата, таму ќе извршиме и засадување и зазеленување, ќе се чисти и патот кон Вештачкото езеро, патот до манастирот Селце и ливадите околу манастирот Селце, ќе чистиме и на повеќе други места каде што има депонии. Ги повикувам граѓаните и сите правни и физички лица, ги повикувам исто така и невладините организации масовно да се вклучат во оваа акција за зазеленување и за чистење на Прилеп, да му дајме еден лик на Прилеп на еколошки чист и убав град. Од колку ќе почнува? Акцијата да се пријават граѓаните ако сакаат да учествуваат. Акцијата почнува во 8 часот сабајлето. Граѓаните слободно пред 8 часот можат да дојдат во просториите на јавното комунално претпријатие Комуналец Прилеп, односно познатата Цвеќара на улицата Димо Наредникот.